Почитувани, добар ден. Мобилната единица за безбедност во сообраќајот продолжува со засилените акциски контроли во областа на сообраќајот. Вчера и денеска сме на територија на СМР Охрид. Во текот на вчерашниот ден, во Дебар и во Охрид имаме 115 санкционирани возачи. Евидентно е дека се подобрува дисциплината на возачите, а со тоа се намалува и бројот на сообраќајни незгоди. Кога ќе ја направиме споредбата ноември 2020 со ноември 2019, имаме значително намалување на бројот на сообраќајни незгоди за 21%. Имаме исто така значително намалување на бројот на загинати лица во сообраќајни незгоди за 36%, за дури 75% е намален бројот на загинати пешаци во сообраќајни незгоди, а исто така евидентно е дека имаме значително намалување и во бројот на сообраќајни незгоди со тешки телесни повреди, и тоа за 47%. Исто така и на територијата на СВР Охрид имаме значително намалување на бројот на сообраќајни незгоди, особено оние со тешки последици, кои што се намалени за дури 43%. Се разбира, ние не застануваме тука, продолжуваме со засилените акциски контроли и апелираме до граѓаните заеднички да придонесеме за побезбедни улици и побезбедни патишта, така што ќе ги почитуваме сообраќајните правила и прописи, ќе ги избегнеме и казните од Министерството за внатрешни работи, но она што е уште побитно, ќе ги зачуваме нашите животи и животите на нашите најмили. Ви благодарам.